Студентите се најпрогресивната сила, како во секоја држава, така и во нашата. И токму оваа влада, предводена од СДСМ, покажа дека се грижи за потребите на студентите, разговара со нив и како резултат на тој диалог во изминатите неколку години, значително ги унапредивме правата на студентите, а воведовме и некои нови, изјавија денес од СДСМ. Да не заборавиме исто така дека субвенционираниот студентски оброк е нешто што токму оваа влада предводена од СДСМ го воведе. Ова право не постоеше порано. Континуирано ги слушаме нивните барања, бараме начини како да се подобри имплементацијата на ова право. Неколку измени направивме во делот на имплементација изминатите неколку години, се со цел да се унапреди правото. Го зголемивме износот, го зголемивме бројот на денови кога се прима субвенциониран студентски оброк од понеделник до сабота, така ќе биде и со последните барања. Значи, кога ги поддржуваме студентите да се гласни, да се борбени во своите барања, во своите заложби за напредување на студентскиот стандард, така да како и претходно, така и сега, се што е во насока на подобрување и подобра грижа за студентите, ние како Социјалдемократски сојуз ќе поддржиме.